Од ноќиска на полнок, цената на дизелот ќе се намали за 1 денар, а бензините за 1 денар ќе поскапат, одлучи Регулаторната комисија за енергетика. Според Регулаторната комисија за енергетика, се намалува и цената на екстра лесното масло за домакинство за 1,5 денари. Бензинот Евросупер БС95 ќе чини 83,5 денари, додека Евросупер БС98 ќе биде 85,5 денари. Дизелот ќе се продава по 77,5 денари, а екстра лесното за 76,5 денари за литар.